Днеска започнуваме и исто така уште еден преубав проект во населбата Тризла 2. Тоа е проектот околу овие згради во близина на касарните, кои што ќе бидат комплетно уредени со зелени површини, бекатон, патеки, детски игралишта, модерно осветлување. За 3 месеци ќе биде комплетно партерно среден овај простор. Вредноста е 3 милиони денари, пари обезбедени од локалната и буџетот на јавното комунално предпријатие Комуналец. А после тоа ќе пристапиме кон комплетно средување на фасадите на сите згради, да не биде вакво сивило, бидејќи овие се изградени згради пред повеќе од 50 години. Со што и овој дел на градот комплетно ќе биде урбанизиран на општо задоволство на сите граѓани кои што живеат во овие згради и околината и за сите генерации. Фактички ова е проектот од локалната самоуправа за уредување на сите партерно уредување на сите слободни површини во различни делови од градот. До сега така работевме, ќе продолжиме и понатаму така да работиме. Да му се заблагодарам на моите комуналци кои секоја година работат и ја ме продолжуваат точно. Почнува сезоната, продолжува сезона и дека и овај пак успешно ќе заврши, за да му оставиме еден убав двор на овие згради да може граѓаните да се одмораат во слободното време. Со партнерно уредување на урбаната заедница 32, која почна многу одамна пред 8 години, од едно рурално место за живење, нашата урбана заедница полека, но сигурно променува во пристојно место за живење. Голема благодарност до локалната самоуправа, пред сега градоначалникот Марија Вистески и до јавното комунално предпријатие Комуналец. Ретко излегувам, ама кој ќе излезам во градов, мене ми се чини дека Прилеп не е европски, туку не знам како личи. Тоа нешто не може, не го пишиво е. А пред тоа, да не зборуваме како беше, шо беше, главно сега Прилеп изгледа супер. Супер, во секој смисло. И така, градоначалникот наш да продолжи, да гради, да прави, за сите се најубо да биде.